Почитувани представници на медиумите, добар ден. Ви благодарам за покажаниот интерес. Јас веќе најавив, но ова прилика ја користам да повторам дека Министерството за локална самоуправа воспоставува пракса на широко отворени врати за медиумите во функција на професионално и навремено информирање за нашата работа. Исто така, вратите се широко отворени за локалната администрација и за локалните власти, како и за ЗЕЛС, кои се партнери на Министерството во креирањето и во спроведувањето на политиките за локален и регионален развој и унапредување на процесот на децентрализација. Веднаш после локалните избори, Министерството за локална самоуправа ќе воспостави систем на редовна институционална комуникација со сите општини и градоначалници во интерес на граѓаните. Во согласност со приоритетите во програмата на владата, Министерството за локална самоуправа започна со реализација на проектот за консолидирање на системот на локална самоуправа. За таа цел од страна на Европската Унија се обезбедени 2,3 милиони евра, а во имплементацијата ќе помогне UNDP. Системот на локалната самоуправа во Република Македонија е воспоставен врз основа на Европската повелба за локална самоуправа и добрите пракси на земјите членки на Европската Унија. Уште во 2002, а е заокружен во 2005 година. Но факт е дека општините не се доволно функционални, што се одржува на квалитетот на услугите и воопшто на квалитетот на живење во локалните заедници. Особено загрижува финансиската нестабилност и зависност на општините од централната власт, што досега не се проблематизираше поради политичката идентификација на најголемите број на општини со централната власт. Затоа, во рамките на овој проект, воспоставуваме систем на следење на функционалноста на општините и мерење на квалитетот на живење во секоја општина. Ќе се зголеми позитивната конкурентност, што ќе доведе до подобро менаџирање на општините врз основа на принципите за добро управување. Акцентот е ставен на зајакнување на капацитетите на општините за транспарентно, отчетно, инклузивно и ефективно работење, согласно потребите и приоритетите на граѓаните. Тоа значи отворени општини со услуги кои што ќе бидат креирани во консултација со граѓаните и испорачени на ефективен начин. За 30 општини и за 8 мрежи на инклузивен развој се обезбедени 1 милион евра средства од Европска Унија за проекти за инклузивност, со што ќе се зајакнуваат капацитетите на општините за еднаков пристап до услугите за сите граѓани. Средствата ќе ги реализират граѓански организации во соработка со општините. Локалната демократија е услов за градење на демократско општество. Затоа им помагаме на општините за зајакнување на нивните капацитети за вклучување на граѓаните во донесувањето на одлуките. Од страна на Швајцарската агенција за развој, со проект на UNDP се обезбедени по $10,000 за секој од вкупно 24 општини или вкупно $1 милион и $200,000 за проекти кои што ќе бидат одобрени од граѓаните низ консултативен и транспарентен процес. Со средства од Европската Унија, исто така во имплементација со UNDP, на минимум 5 општини ќе им бидат доделени грантови во вкупна вредност од $600,000 евра за градење на механизми за транспарентен распределба на средствата за проекти кои ќе бидат реализирани во соработка со граѓанскиот сектор, главно за испорака на услуги. Изборот на општина ќе биде направен по локалните избори во максимално транспарентна, согласно процедурите и стандарди определени од страна на донаторите.
Заради зголемување на ефикасноста на локалната администрација, работиме на зголемување на обемот и квалитетот на услугите, како и на создавање на услови за испорака на административни услуги од едно место, што е многу важно за граѓаните, но исто така и за бизнис заедница, која пред се инсистира на брза и транспарентни постапки. По локалните избори ќе започнеме со скенирање на состојбите и потребите на сите општини и ќе предложиме најсоодветни модели во зависност од големината и потребите на општините на граѓаните. Другиот важен аспект е ефикасноста, одржливоста на општините. Се работи на подготовка на компаративна анализа за обезбедување на систем на финансирање кој што на општините треба да им гарантира голема самостојност во планирањето на развојот и во обезбедувањето на услугите. Не може да се зборува за граѓанско учество и партиципација ако градоначалниците и членовите на советите располагат со буџет, особено во малите и руралните општини, кои одвај се доволни за плати и надоместоци, а сите други средства ги обезбедуваат од централната власт, делумно како наменски дотации, а делумно со чукање на врати во министерствата без однапред дефинирани критериуми. Отпочнавме процес на консултација со надлежните министерства и со ЗЕЛС за подготовка на анализа за состојбите со предлог за редефинирање на начинот и утврдување на критериумите за блок дотации за општините, за финансирање на основните и средните училишта, детските градинки и локалните установи од областа на културата. Сегашниот начин на финансирање продуцира загуби затоа што најголемиот дел од блок дотациите се трошат на плати, а мал дел за функционирање на установите. За ова година надлежните министерства, согласно сопствените анализи, ќе интервенират во своите буџети за најкритичните општини, а за идната година ќе се пристапи кон систематско решење. Средствата од централната власт ќе се распределуваат на правичен и транспарентен начин, без партиски и други влијанија. Крајни корисници на услугите се граѓаните, а ова влада работи на обезбедување на еднаков пристап до услугите за сите граѓани, без исклучок по ниту еден основ, најмалку партиски или етнички. Како резултат на многу реакции и барање од граѓаните, отпочнаве процес од консултација за решавање на статусот на местните и урбаните заедници. Местната самоуправа е уставна и законска категорија, но нефункционална поради недоволно дефинираниот статус. Станува збор на огромен, но неискористен потенцијал, кој што е потребно да се стави во функција на граѓаните како канал за институционална комуникација со локалната власт, за решавање на заедничките проблеми. И сега има активни местни заедници кои што делуваат во повеќе ентузијастички, притиснати од проблемите за кои барат решенја, снаоѓајќи се како што знаат и умеат, а главно станува збор за обезбедување на јавни услуги во рурални населени места. Вториот голем приоритет на Министерството за локална самоуправа е создавање на услови за рамномерен регионален развој на целата територија на државата. Република Македонија е мала држава со огромни разлики меѓу планските региони и меѓу општините. Дисбалансот во развојот директно се одрзува на квалитетот на живење. Она што не смее да се дозволи е различниот квалитет на јавните услуги, како што се училишта, детски градинки, водоводи, канализација, патишта, во зависност од местото на живење, иако сите граѓани плаќат исти даноци. Ќе потенцирам, сите граѓани имаат право на пристап до воедначени услуги,
но за таа цел се воспоставени систем за следење на алокацијата на средствата од различни ресори кон планскиот регион, со цел да може да се интервенира врз основа на реални параметри. Врз основа на точно воспоставени критериуми, Министерството за локална самоуправа ќе финансира само проекти кои што ќе ги решават реалните проблеми на граѓаните и кои што се приоритети во планските региони. Приоритетите треба да бидат определени во консултација со граѓаните и со бизнис заедницата. Потребни се средства, но исто толку е важно и приставот во распределбата на средствата. Ефектите да кореспондират со потрошените пари. Се друго е губење на време и пари за нецелно исходни проекти кои што немат никакво влијание ниту за развојот, ниту на квалитетот на живење. Министерството за локална самоуправа во јуни го објави првиот јавен повик за проекти за прекугранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Косово во рамките на втората фаза на ИПА, програмата на Европска Унија. Вкупната вредност е 2.040.000 евра за проекти за двете држави. Кофинансирањето во зависност од 15% од искористените средства ги обезбедува Министерството за локална самоуправа. Проектите ќе се имплементират во две области: конкурентност и развој на мали и средни предпријатија, како и за потикнување на туризмот и културното и природното наследство. Потенцијални корисници се општините, центрите за развој на планските региони, невладините организации, универзитетите, училиштата и бизнис заедниците и други непрофитни субјекти од Полошкиот, Скопскиот и Североисточниот плански регион. Поднесените проекти од овој јавен повик, согласно процедурата, се во фаза на оценување од страна на независни оценувачи. Во фаза на подготовка се вторите јавни повици за проекти за прекугранична соработка и до крајот на годината може да се очекува нов јавен повик и со Република Бугарија. Првите 100 дена од мандатот поминаа со огромна динамика. Задоволен сум што ги поставивме шините, очекувам возот да се движи и со поголема брзина и со поголема точност. Ја барам вашата соработка, затоа што јавноста е најсилниот коректив на власт. Мој и приоритет на Министерството за локална самоуправа и во иднина ќе бидат транспарентно и отчетно работење во функција на развојот на општините и подобрување на квалитетот на живење на сите граѓани. Приближување на власта до граѓаните, транспарентни и отчетни општини, подобрување на услугите, рамномерен развој низ целата територија на државата. Зборот е збор, работиме на остварување на ветеното. Ви благодарам. Të nderuar përfaqësues të mediumeve, mirëditë. Ju falënderit për interesin tuaj. Unë tashmë ju kam njoftuar për këtë mundësi shfrytëzoj për ta përsëritur se Ministria e Veqeverisjes Lokale praktikën e dyerve të hapura në funksion të informimit profesional dhe me kohë në lidhje me punën tonë. Gjithashtu, dyert janë të hapura për administratën lokale dhe autoritetet lokale, në të cilat janë partnerët ministrisë në krijimin dhe zbatimin e politikave për zhvillim lokal dhe rajonal dhe promovimin e procesit të decentralizimit. Me njëherë pas zgjedhjeve lokale, Ministria e Veqeverisjes Lokale do të vendosë një sistem të komunikimit të rregullt, institucional me të gjitha komunat dhe krijetarët e komunave në interes të qytetarëve. Në përputhje me prioritetet e programit të qeverisë, Ministria e Veqeverisjes Lokale filloi me realizimin e projektit për konsolidimin e sistemit veqeverisjes lokale. Për këtë qëllim, nga ana e Bashkimit Evropian u siguruan 2.3 milion euro, ndërsa në zbatim do të asistoj edhe UNDP. Sistemi i qeverisjes lokale në Republikën e Maqedonisë është themeluar në bazë të kartës evropiane të veqeverisjes lokale dhe në praktikat e mira të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, që në vitin 2002 dhe përfunduar në vitin 2005. Por fakti është se komunat nuk funksionojnë mjaftueshëm që pasqyrojnë cilësinë e shërbimeve dhe në përgjithësi
cilësinë e jetesës në komunat lokale. Veçanërisht shqetësues është jo stabiliteti financiar, si dhe varësia e komunave nga qeveria qendrore, që deri tani nuk ka qenë problematizuar nga identifikimi politik shumicës së komunave dhe qeverisë qendrore. Prandaj, në kornizat të këtij projekti krijojmë sistem për monitorimin e funksionalitetit të komunave dhe matjen e cilësisë së jetesës në secilën komunë. Do të rritet konkurenca pozitive, e cila do të çojë në menaxhim më të mirë të komunave, bazuar në parimet e qeverisjes së mirë. Theksi është vendosur në forcimin e kapaciteteve të komunave për funksionimin transparent, gjithëpërfshirësh, të përgjithshëm dhe efektiv sipas nevojave dhe prioriteteve të qytetarëve. Kjo do të thotë komuna të hapura me shërbime që do të krijohen në konsultim me qytetarët dhe këto shërbime do të dorëzohen në mënyrë efektive. Për 30 komuna dhe 8 rjete për zhvillim gjithëpërfshirës janë siguruar 1 milion euro fonde nga Bashkimi Evropian për projekte për përfshirje me çka do të forcohet kapacitetet e komunave për qasje të barabartë në shërbime për të gjithë qytetarët. Mjetet do t'i realizojnë organizatat qytetare në bashkëpunim me komunat. Demokracia lokale është kusht për ndërtimin e një shoqërie demokratike. Prandaj, i ndihmojmë komunat që të forcojnë kapacitetet e tyre për të përfshirë qytetarët në vendimarrje. Nga Agjencia Zvicrane për Zhvillim, në bashkëpunim me UNDP, janë siguruar 50.000 franga zvicrane për secilën prej 24 komunave, ose gjithsej $1.200.000 për projekte që do të përzgjedhen nga qytetarët përmes një procesi konsultativ dhe transparent. Me fonde nga Bashkimi Evropian, gjithashtu në zbatim me UNDP-n, së paku 5 komunave do të ndahen grante në vlerë totale prej 600.000 euro për ndërtim të mekanizmave për shpërndarje transparente të fondeve dhe projekte që do të realizohen në bashkëpunim me sektorin civil, kryesisht për ofrimin e shërbimeve. Zgjedhja e komunave do të bëhet pas zgjedhjeve lokale në mënyrë më transparente në përputhje me procedurat dhe standardet e përcaktuara nga donatorët. Për të rritur efikasitetin e administratës lokale, jemi duke punuar në rritjen e vëllimit dhe cilësisë së shërbimeve elektronike, si dhe krijimin e kushteve për ofrimin e shërbimeve administrative në një vend që është shumë i rëndësishëm për qytetarët, por edhe për komunitetin e biznesit, i cili kryesisht insiston në procedura të shpejta dhe transparente. Pas zgjedhjeve lokale do të fillojmë me skanimin e situatës dhe nevojat e të gjithë komunave dhe sugjerojmë modele më të përshtatshme në varësi të masisë së nevojave të komunave dhe qytetarëve. Aspekti tjetër i rëndësishëm është qëndrueshmëria financiare e komunave. Punohet në përgatitjen e analizës krahasuese për sugjeruar një sistem të financimit i cili komunave duhet të sigurojë autonomi më të madhe në planifikimin e zhvillimit dhe ofrimit të shërbimeve, nuk mund të flitet për pjesëmarrje të qytetarëve dhe participimi është nëse kryetarët dhe anëtarët e këshillit kanë buxhet që mezi mund ta paguajnë pagat dhe të dhënat, sidomos në komunat e vogla dhe rurale, ndërsa të gjitha mjetet tjera i sigurojnë nga qeveria qendrore, pjesërisht si grante të dedikuara dhe pjesërisht duke trokitur në dyert e ministrive për të kryer përcaktuar paraprakisht. Kemi iniciuar një proces të konsultimit me ministrinë përkatëse, të përgatisin analizën e gjendjeve me propozim për të përcaktuar mënyrën dhe përcaktimin e kritereve për blok grante për komunat, për të financuar shkollat primare dhe sekundare, kopshtet dhe institucionet lokale në fushën e kulturës. Mënyra aktuale e financimit prodhon humbje, sepse shumica e blok granteve shpenzohen për paga dhe një pjesë e vogël për funksionimin e institucioneve. Për këtë vit, departamentet përkatëse në përputhje me analizën e tyre do të ndërhinë në buxhetet e tyre për komunat më kritike dhe vitin e ardhshëm do të qasen për një zgjidhje sistematike. Fondet nga qeveria qendrore do të shpërndahen në mënyrë të drejtë dhe transparente, pa ndikime partijake dhe ndikime të tjera. Përdëruesit e fundit shërbimeve janë qytetarët dhe kjo qeveri po punon për të siguruar një qasje të barabartë në shërbim për të gjithë qytetarët,
pa përjashtim mbi çfarëdo baze, ose të paktën parti ose bazë etnike. Si rezultat i shumë reagimeve dhe kërkesave të qytetarëve, filluam një proces konsultimi për zgjedhjen e statusit të komuniteteve lokale dhe urbane. Vetëqeverisja lokale është kategori kushtetuese dhe ligjore, por jo funksionale për shkak të statusit të padefinuar. Bëhet fjalë për një potencial të madh, por i pashfrytzuar, i cili duhet të vihet në funksion të qytetarëve si një kanal për komunikimin institucional me autoritetet lokale për zgjedhur problemet e përbashkëta. Tani ekzistojnë bashkësitë vetëqeverisjes aktive që veprojnë më shumë me entuziazëm të shtyr nga problemet që kërkojnë zgjidhje, duke menaxhuar vetit si dinë dhe kryesisht bëhet fjalë për ofrimin e shërbimeve publike në zonat rurale. Një prioritet tjetër i madh është krijimi i kushteve për zhvillim të ekuilibruar rajonal në të gjithë territorin e vendit. Republika e Maqedonisë është një vend i vogël me dallime të mëdha ndërmjet rajoneve dhe mes komunave. Ky zhbalancim i zhvillimit e reflektohet drejt për drejt në cilësinë e jetesës. Ajo që nuk duhet të lejohet është cilësia e ndryshme e shërbimeve publike, siç janë shkollat, çerdhet, furnizimi me ujë të pijshëm, kanalizimi, rrugët, parqet, në varësi nga vendi i banimit. Edhe pse të gjithë qytetarët paguajnë të njëjtat taksë. Do të theksoj që të gjithë qytetarët kanë të drejtë të kenë shërbime të barabarta. Për këtë qëllim krijohet një sistem për monitorimin e alokimit të fondeve nga departamentet e ndryshme, ka rajonet planore për të qenë në gjendje të ndërhyjë në bazë të parametrave realist. Bazuar në kriteret të përcaktuara saktësisht, Ministria e Vetëqeverisjes lokale do të financoj vetëm projekte që do të zgjidhen problemet reale të qytetarëve dhe të cilat janë prioritete në rajonet planifikuese. Prioritetet duhet të përcaktohen në konsultim me qytetarët dhe komunat dhe komunitetin e biznesit. Nevojiten fonde, por është aq e rëndësishme edhe qasja në alokimin e fondeve. Efektet të korespondojnë me paratë e shpenzuara, çdo gjë tjetër është humbje kohe dhe para për projektet jo të plota që nuk kanë ndikim në zhvillimin ose cilësinë e jetesës. Ministria e Vetëqeverisjes lokale në qershor shpalli thirrjen e parë publike për projektet e bashkëpunimit ndërkufitar në mes të Republikës së Maqedonisë dhe Republikës së Kosovës në kuadër të fazës së dytë të programit IPA të Bashkimit Evropian. Vlera totale është 2.020.000 euro për projekte për të dy vendet. Bashkëfinancimi në shumë prej 15% të fondeve të përdorura i siguron Ministria e Vetëqeverisjes lokale. Projektet do të zbatohen në dy fusha, konkurrencë dhe zhvillimi ndërmarrje të vogla dhe të mesme, si dhe për nxitjen e turizmit dhe kulturës dhe trashëgimisë natyrore. Përfituesit potencial janë komunat, qendrat për zhvillimin e rajoneve të planore, organizatat jo qeveritare, universitetet, shkollat, shoqatat e biznesit dhe subjektet e tjera jo fitimprurëse nga rajonet planifikuese të Pollogut, të Shkupit dhe rajonit planifikues Verilindor. Projektet e paraqitura nga kjo thirrje publike në përputhje me procedurat janë në fazë të vlerësimit nga vlerësuesit e pavarur. Në fazë të përgatitjes janë thirrjet e dita publike për projektet për bashkëpunim ndërkufitar, në përgatitje dhe deri në fund të vitit mund të pritet një thirrje e re publike për projektet me Bullgarinë. 100 ditët e para në mandatin kaluan shumë shpejt, me dinamik jashtëzakonshme. Jam i kënaqur që vendosëm binarët, pres që treni të lëviz me një shpejtësi më të madhe dhe me saktësi më të madhe. Kërkoj bashkëpunimin tuaj, por publiku është korrigjuesi më i fuqishëm i pushtetit. Prioriteti im dhe i Ministrisë së Vetëqeverisjes lokale në të ardhmen do të jetë puna transparente dhe llogaridhënia në funksion të zhvillimit komunave dhe të ngritjes së cilësisë së jetës për të gjithë qytetarët. Përfitimi i pushtetit me qytetarët, parafërim i pushtetit me qytetarët, komunat transparente dhe llogaridhënies për përmirësimi i shërbimeve, zhvillimi i ekuilibruar i gjithë territorit të vendit. Punojmë për të arritur premtimet. Ju faleminderit. Nëse keni pyetje, urdhënoni.
Не, Инспекторатот за локална самоуправа е самостоен орган кој цени кога, во кој момент треба да ги испитува донесените одлуки на советите на општините, и јас слушнав на пресконференција од страна на инспекторатот дека ги запират и ние стоиме позади одлуките што ги донесуваат органите кои што се компетентни за такви одлуки. Напоменавте две работи кои беа тема изминативе месеци. Тоа е планскиот регион, центрите за развој на плански регион. Нели таму имаше проблем дека општините и градоначалниците не си ги подмируваат долговите со кои се обврзани со закон, односно долговите. Средствата да ги уплаќаат за да може тие центри 8 да функционираат. Направивте ли притисок да заживее таа динамика, да има редовно уплаќање на тие средства? Мене ми беше доволно да се информирам дека постои еден таков проблем, но не сакав сега во предизборна кампања да почнам со такви притисоци. Очекувам дека после изборите, кога ќе добиеме добар тим на градоначалници, со нив ќе имам средба и ќе верувам дека ќе најдеме заеднички јазик да го решиме и овој проблем. И уште едно прашање од она што беше во вашиот отчет, не верувам дека ќе го решиме со прашање и со ваш одговор, но мора таа тема да се дискутира, вие го започнавте и самото излагање со тоа е долговите на општините и нивното работење. Некој по-концизен, пократок модел, дали можеби преку некоја нова законска регулатива ќе се размислува како да се има подобар увид во работењето на општините, да не се ствараат толкави долгови како што е конкретно Охрид, Битола, сите, без малку сите општини. Значи, еден од најглавните проекти кои што ние сега почнеме да го имплементираме после изборите со помош финансиран од Европската Унија, а со имплементација на UNDP, е скенирањето на состојбите во сите општини. Значи, откако ќе имаме јасна слика како е состојбата во општините, тогаш ние ќе видиме да предложиме и решавање на таквите проблеми. Уште конкретно референдумите помина успешно околу рудниците, така да таму имали некој застој проблем, ваша оценка, ете гледам во отчетот не ги споменавте, така да ги наследивте како пракса, нели тоа беше во преоден период кога се случува, меѓутоа не ги слушнавме во отчетот, дали се помина во најдобар ред. Бидејќи јавноста бевме сведоци. Уште еднаш ќе те замолам за референдум? Да, организирањето на референдумите за родниците, бидејќи имаше нели мала критика, треба, не треба, прекршување на начинот на организирање, така да има ли некои представки до Министерството или се помина во најдобар ред? Значи, воопшто и за референдумите за бегалците и за овие референдуми, Министерството за локална самоуправа ги поддржува волјата на граѓаните, поддржуваме локални референдуми, но се разбира што се во надлежност на локалните самоуправи.